Zgledat za span, ključte ništo ne zna za nas. Iskrani s kasnota, svalt v našu trapu. Šo praješ, brat? Kako, dovarili si? Dobro, brat. Te kako je ostranstvo? Хубаво е, супер устранство. Знаеш, таму е по-друг бизнесо, брат. Таму, пример, луѓето само работат, у неделата еднъчка изпагиат. Тука, брат, не е тоа таму Македонија, сваќаш. Ти таму, како е таму в Германија, а? Добре, таму, ама, биде си тука сега, планирам да се отворам мој бизнес. И? Бизнес ке отворам нешто ново. А шо бизнес? Па јавна куќа планирам да отворам, брат. А јавна куќа у Македонија? Да. Прво ќе почнем со фамилијата. Добро, па после ќе вработам и други. А, убаво. Да. Убаво. Е, па, ако, добар бизнес.